Во Кумановската болница за првпат е отворена неонатолошка амбуланта. Стручен тим од неонатолог, специјализанти и други лица ќе се грижи за здравствената состојба на новороденчињата. Родителите ќе имаат можност да добијат помош, преглед и советување за бебињата. Амбулантата е опремена со донација на струмичката компанија Стримон Тивер. Услуга ќе може да добијат сите, без оглед дали бебињата се родени во болницата во Куманово или во некоја друга здравствена установа. Прегледите ќе се закажуваат преку Мој термин. Целта е да се следи развојот и здравствената состојба на новороденчињата. Во нашето родилиште се раѓаат новороденчиња кои што се, поголем дел од нив се здрави новороденчиња. Но постојат новороденчиња кои што имаат проблем во адаптацијата, односно во адаптацијата на екстраутерината средина, но и кај таквите новороденчиња потребно е да ние, тимот кој што работиме на одделот неонатологија со полуинтензивна нега, да делуваме соодветно и делуваме соодветно со цел да тој период на транзиција трае што можно пократко. Понатаму се раѓаат новороденчиња кои што се бргу адаптираат, но во првите 24 часа имаат некаков проблем. Тој проблем се манифестира од страна на различни органски, мислам, од сите органски системи. Најчести проблеми со кои што се справуваме овдека се раните неонатални инфекции, понатаму умерените асфиксии, умерените конвулзии кои што се лесно третираат, понатаму умерен респираторен дистрес кој што не трае подолго од 72 часа. И таквите новороденчиња ние ги третираме и тие малку попролонгирано остануваат на нашиот оддел. Неонатолошката амбуланта ќе соработува со детското одделение при Кумановската болница. Инаку, оваа здравствена установа која го опслужува североистокот досега немаше проблем со дефицит на педијатри. Никогаш не сме имале неонатолошка амбуланта, а веќе подолг временски период немавме ниту неонатолог во нашата болница. Знаеме дека на ниво на цела држава имаме еден голем дефицит од педијатри. За среќа, кај нас не е толку голем овој дефицит, имаме и подмладок, така да оние што заминуваат во пензија биваат заменувани со нови, млади лекари, педијатри. Просторот ни го опреми фирмата, значи се работи за една донација од фирмата, пардон, Стримон Тивер. Тие едноставно препознаа желба и волја за работа и ја опремија комплетно амбулантата. Нема потреба од големи вложувања по однос на апаратура, меѓутоа мебелот, она што требаше да се адаптира како простор, тие го средија комплет. А овдека, значи, освен обични прегледи, ќе се вршат и прегледи на слух на новородено, затоа што имаме и апарат, се прави скрининг, некои кои што се породени на друго место, па немаат ни направено преглед, ќе можат овде тој преглед да го направат. Здравствените лица укажуваат дека како и во земјава и во регионот опаѓа бројот на новороденчиња. Претходните години се движеше над 1000, па 900.